Malešné vesty. Од понеделникот започна испораката на огревно дрво до кочанските пензионери. Дистрибуцијата започна од оризари, а целта е сите пензионери навреме да добијат дрва и до септември да бидат обезбедени. Сдруженијето на пензионери годинава обезбеди огревно дрво за потребите на своите членови од трите општини Кочани, Зрновци и Чешиново Облешево. Потпишаа договор со Македонски шуми во Скопје и со подружницата од Пехчево. Председателот на Сдруженијето Ѓорги Серафимов вели дека за грејната сезона 2014-2015 набавени се 5250 метри кубни или 7500 метри просторни. Тој додаде дека гужвите и редиците за уплата што се создаваа изминатите години, годинава се избегнати, оти даваат бончиња за уплата на дрва. Цената за 6 метри просторни изнесува 15180 денари и пензионерите може да ги платат на 8 рати. 7 по 2000 денари и последната 1180 денари. Дрва се обезбедува за 1300 пензионери, од кои 300 првпат добиваат огревно дрво преку Сдруженијето на рати.